Ние зборуваме дека нема да кондиција стопанството и мора да има слух наредната влада да седне со стопанствениците на еден коректен однос. За сега, ние не седнуваме стопанските комори, него добиваме во стопанските комори институционализирани предприемачи кои секога се на страната на владата и мерките кои ги носи. Мора да се навикнеме дека естаблишменот политички мора да почитува и други ставови од стопанството, мора да прочитува и други визи и да оставиме, да може стопанствениците да се бават со визионерство, не со статистика.